Денес имаме четири прелог типови. Имаме две финалиња и две лигашки натпревари. Почнеме прво со финалињата. Трабзонспор, Коњаспор. Кец. Финале во турскиот куп. Трабзонспор е поквалитетен тим и би требало да тепа. Завршија на третото место на табелата и веќе имаат загарантиран пласман во европските купови. За разлика од нив, Коњаспор заврши на деветото место. А ако сакаат Европа, ќе мора да слават, односно да освојат титулата во купот. Ама мислам дека тоа нема да се случи. Ленс, Ница. Кец. Уште едно финале, но во Франција. Кој ќе го освои францускиот куп? Ница, која се надеваше дека ќе се бори за излез во Европа, па можеби за Лига на шампиони, заврши на 16-тото место и ќе игра бараж за опстанок во Лига 1. Ленс заврши втор, веднаш после Пари Сен-Жермен. Но сепак ова е финале. Не бидете толку сигурни дека Ленс ќе гази. Ама би требало да тепа. Ѓургарден, Бромапојкарна. Кец. Уште почеток на шведскиот шампионат, ама до сега Ѓургарден покажа дека е поквалитетен тим. Шамрок Роверс, Слиго Роверс. Кец. И последниот натпревар ни доаѓа од Ирска. Шамрок е многу подобра екипа од Слиго и мислам дека без поголеми проблеми ќе слави на овој меч. Дечки, вашите предлози ставете ги во коментар. Као за петок, доволно е. Тука се одјавуваме. И се гледаме утре. Чао!